града в това ново видео. После тестът на голфа днес имаме едно ново видео, където ще ги тестираме на Seat Arosa. Това е Seat Arosa, много добър другар. И по-точно повече може да ви каже он, колко ясно може да ви кажем, бидейки фабрично единствено, що има на стая Seat Arosa е единствено моторът, па и има и някои модификации на него. Сега Arosa. И Любо, сега што ви казал ти за ова раса? Кој е Arosa? Кој што мотор има? Што имаш ти подошно правено на ова сега? Првенствено е сега Arosa од првите, првата серија. Да, првата серија. По последната година фактички, 99-та. Да, ова се произведуваше од 97-та до 99-та. Не, 97-та мислам дека беше и после 97-та до 99-та почеток на 2000-та, каде што вториот дел на 2000-та година. Да, да. После рестайлинг, тоа е како по-нова верзија, втор модел може да се каже, бидејќи од внатреот интериер до мотор, до предница нема ништо исто. Значи, комплетно се различни. Конкретно ова што мотор има ова? 1.4, 8 вентиле. Според мене, еден од најдобрите мотори се стави ниво... А 8.4 се вградува и 1.6? Имаше јадарка, првенство за првиот мотор, 8 вентиле, кој е доста послаб од овој. Потоа 1.4, мислам дека имаше 16 вентиле, слично се беше во Golf 4-ката. И на јакиот што идеше во Volkswagen Lupo GT и во Arosa двојката GT, 1.6 исто така 16 вентиле, со тој ватри конји. Да, тој ватри конји. Да. Ти можеш да ти кажеш на дали си задоволен од овој мотор? Не задоволен. Доста задоволен сум од овој мотор. Како чувачка? Па, не сум идол до сега, но вака солидна чувачка. Да, за овој тип. Да. Едини проблем што може да се напомене е сите овие кај 16 вентилетот и кај 8 вентилетот е електричната клапа. Значи многу често се расипуваат новие и... Тоа е како еден вид мана, ама да. Може да се каже како мана, ама е, може и да не, не се помага. Не, не мога или, значи... Тоа зависи од кола до кола како ви се помага. Да, да. Еве Любомир, на... и ова не е фабрично, хаубата значи се отвара на осигурачи. Може ли да ни покажеш како се отвара? Еве, видите како изглежда. Еве го моторот. Дали се крие под овој Seat Volkswagen знак? Не, тој е. Прво ќе да проверим, нема ништо на внатре во Volkswagen. Да, ама сепак е Volkswagен. Сепак и се од мотор уси дека беше во колото. Значи ето, тоа е тоа. Тоа е тој 1.4 кубика од 20 прилен, што се вози секој ден. Супер, супер. Не е кола да изложби. Друго што има да ни кажеш што имаш направено на ова Seat Arosa? Првенствено од моторот со човеки голем дел е фабричен. Еве нешто во отливо. Што е ова? Овие, колку се ова се? Што е ова? Која димензија се бандали? Ајде, погоди по три пати. Е, па е како што гледам се 14-ки. Ама која ова не се многу се широки, бе Любо. Многу е напумпано нега. Колку се ова? 8 тола. Да, супер. Со сите 4 тркала, 185, 50, 14. 185, 50, 14. Тоа е супер. Присилно возење на 50-ки, зашто да. Друго не може да влезе, бидејќи е спуштена и ќе ги остави. Ова можеме да кажеме дека е твоја лична изработка, расни изработени фарбани, да, да, да. Све е твоја лична. Да. Еве и може сега да ви запратите во Любомир на Инстаграм, Любомир Тюнинг. Значи, друго што е правено. Леви ретровизори ве не се фалат. Ретровизорите вие се така наречени DTM стил, каде што нема електроника од натре, не се силува, нема само огледалото од надвор. Да. Најминималистички дизайн што постои за ретровизор. Супер. Останатото од надвор, голем дел, си е фабрично, бидејќи ја не ќем да ги широм. Да, каросерија. Позади исто така имам осигурачи.
се, един од штопови, бидејќи фабричите беа со портокалово, не ми се допаѓа тоа. Сега и ова не ми се допаѓа дека е мат, но се надам во иднина ќе го... Супер, гипекот може да го видим, има нешто направено, која димензија се нешто. Е, сега тоа е, гипекот исто е така една работа што мене не ми се допаѓа. Првенствено, зашто е многу мал, за гепек е премал. Да, ама сепак, за оваа класа автомобили да, не може да му се прави некоја замерка, сепак, пак не, може да се... Можеш да носиш работи у него позади, да. Не е толку страшно. Супер. Да, се... Исто ако ги пуштиш, се виште од доста големо имаш, можеш да сакаш да ставиш внатре. Исто е още една интересен детал, што е претапациран цел гепек позади. Да, овие се... како алумински плочки, mm-hmm. направени позади со сунѓер, пенок со сунѓер е тапасирани од надвор. Да. Има не ги нема фабричните куќи за шлепање, него овие ноите што ги користат. Ова е некој тркачки стил, а? Тој стил, да. Супер. Следно изувот, тоа е од за мотор една модификација што е направена. Да. Од но, крана до позади, да. Позади до крај има сменето се и има стајано спортски за воне. Ајде да преминеме на внатрешност. Да, најомилениот мој дел е внатрешността. Прекрива. Да. Е, погледнете, аз съм ова, овој тапацир. И ова е претапацирано, така? Да, исто така проблем на ростата и на лупота е тоа што тапацирите не може да се најдат. Ако има некој уништено тапацир, се многу редки и многу и доста скапи. Еве имаме некој практичен дел. Да. Ова мрежичка која не може да нешто премногу да се стави, но сепак може да послужи за нешто. Доста. Супер. Оваа рачка е фабрична или ти ја имаш изработувано 13-ка нешто? Тоа е ключ за муха. Бидејќи рачките не можам пола Македонија цврте, не можам нигде да најдам рачки за затварање. Една има, овде немаш и морам да се снаоѓам за да можам да ја користам пола. Тоа сепак симпатично изгледам, супер. И убав детај да најдам, ја мислам дека ќе го оставам. Е, ова што е се? Тоа е ключ за струја. Ова е гаси цела струја во цел автомобил. Еве. Нема контакт, нема ништо. Нема ништо. Но кога ќе се монтира овој ключ, ќе добие контакт. Комплет се. Следно што е? Ова е дибиш. Ова е волан за диаметар беше 350 мм. Сега за длабочината не ми текна. Исто така, еден од по-милените делови на мојот автомобил. Супер. Следно, а овие прекрасни кали? Ова се Кобра Монако Про, што според мене се најдобрите седишта што може да се станат во автомобил, бидејќи се едни од по-ештините, доста чудовни, значи ја секој ден ја возам овата и нема никакви, да. Немам никакви проблеми со нив. Следно, имам, бидејќи фабричните појасет која ќе се става вакви седишта се, не можеш да ја користиш, па затоа има... Не си пристап до задната клупа, нема. Може тоа да не нема, не можеш да, не може да, да, да седнеш по зади, да, нема шанс. Да. Следно... Ама и ще пак тебе не ти ова за превезваш, не да се да си нема... позади, да. Се знае, тие две каде се возат, си возат. Да. Ова е првенствено кола за мерак, да. Не е за, да кажем така, практично. Да. Следно што може... Папучите исто така е еден од по-милениот дел. Еве тапацири. Да, папучите. Папучите се од ОМП, исто така доста квалитетни и многу добри папучи алумински. А ова дреч позади што тоа е ролбар, тоа е ролбар преправен од Саксо Вете, бидејќи тоа им беше претходниот автомобил пред ова да го имам и е преправен за да пасува во овој автомобил. Против пожарен парада. Кршачно стакло све. Се да си имаат комплет, супер, фул. Фул, да. Може ли да ослушнеме како работи? Нема. Кога е ладно при прво палење, овие обично, сите кои сме видели работат привека негде 1000 до 1100 обртај. Кога ја загреват, ја не знам дали е така за сите, но овој кога ќе загре работи на 800 обртај. Тоа аутпут со секој блед, кога за кога ќе стои уместо не се ми слуша. Нема да мислите дека вака и позади да се слушате нека бучење дека така работи не, да... некоја и битанги позади и мачат во комбе. Моја вана душичка. Да. Супер.
Ева Любо. Как ще нагодявам това на Майя? Манвел. Да. Това е той филингс. Филингс. Да. Преяко. Супер. Много добро. И от толкова спиштаме колата и кажа на цигла на тръпо. Да. Спусти на кола да возиш по лагам, по лоши улици, кога ще ги имаме ние, ама... Наше е много... Ама все пак... Лесно. Да, чувството е преяко. Е, и овде гледаме едно зверце. Кога ми се осъжда създаден момент? Никъде не очаквам дека толкова ще биде интересно тук от това лук. Мапа! Иде какво? Тръга сега? Да, ако няжеш, ако ще... Чуйте газен! Ставете лайк, ширнете го видеото и може да кажем, пишете го коментари, ако имате некоя возило слично како на Любо или не мора да е вака нещо премного спремно. Едноставно, што сакате да го видите в еден вакво издание, да го видите на еден тест. Лайк, шер, субскрайбнете и се гледаме во ново видео. Поздрав! Поздрав!